Се предомислија ли функционерите за намалување на коефициентите, откако енормно повисоките плати им легнаа на сметка? Јавноста збесна, ама тоа не ја предомисли Линданска за законските измени во делот за пресметка на платите на избраните и именуваните лица. Повисоките месечни примања за речиси 80% добро им дојдоа на околу 700 функционери, па владата иако најави не ги намали коефициентите. Премиерот Ковачевски во обид да го смири гневот во јавноста, тврдеше дека се работи на законски измени за намалување на коефициентите, ама без прецизен рок. До тогаш важи одлуката на Уставниот суд. Одлуки на Уставен суд се конечни. Уставниот суд ги укинува овие одредби од законот. И со тоа, основицата за пресметување на плата се пресметува според законот без оние ограничувања кои што постоеле. Премиерот рече дека владата пред уставните судии дала негативно мислење за укинувањето на двете законски одредби. Истовремено, ако Уставниот суд ги поништел двата члена наместо да ги укине, ќе требало да им бидат исплатени камати, тврдеше Ковачевски. Доколку Уставниот суд, например, тој ги укина овие членови, доколку ги поништеше, бидејќи тоа се две различни правни норми, доколку ги поништеше членовите, тоа ќе значеше дека на сите избрани и именувани функционери во изминатите 11 години ќе требаше да им се исплатат разликите во плата со се камати, што ќе беше трошок за буџетот од 100 милиони евра. Шефот на државата Стево Пендаровски одлуката за енормно повисоките плати ја нарече невкусна, па за тоа му се налутиле од владата. Меѓутоа јас сакам однапред со време што се вели да апелирам до владата да го промени тој дел од законот за плати, значи со еден додавање на еден член и да каже, бидејќи ситуацијата знаеме сите, невкусно е. Тоа во еден најголем дел на што не беше јавно, значи приватната комуникација со првите луѓе на владата, меѓутоа знаете што, таа одлука објективно ви кажам како граѓанин, не како председател. Та не може да се брани. И вице-премиерите и министрите тврдеа дека одлуката на Уставниот суд мора да се почитува, но намалувањето на коефициентите за која сите се залагаа падна во втор план. Инаку со одлуката која едногласно ја донесоа сите уставни судии на 21 март, месечните примања на функционерите почнаа да се пресметуваат врз основа на ланската бруто плата помножена со коефициентите регулирани во делот за плати на избрани и именувани лица. Законските измени кои треба да се најдат во законодавниот дом, опозицијските пратеници рекоа дека ќе ги поддржат. Инаку по непол месец од речиси 80% зголемување пред уставните судии се најде уште една иницијатива од адвокат кој го оспорува членот 5 од законот за плати на судиите, со што се отвара прашањето за ново покачување.